Денес и во следните два дена Кратово по втор пат ќе биде домаќин на Меѓународниот фестивал на етнолошки документарни филмови. Љубителите на филмот ќе може да уживаат во вкупно 29 филмови, од кои десетина се од домашни автори. Надеваме дека овој етнолошки фестивал нема да заврши овде, дека ќе продолжи и во иднина и се надеваме дека ќе постане традиционален и секоја година ова време отприлика ќе се собираме во Кратово или може во некое друго место, за да ги погледаме креациите, творбите, пак ќе повторам, значи не само на македонските етнолози, туку и на многумина етнолози, антрополози од целиот свет. Се заблагодаруваме на градоначалникот на општината Кратово, кој што ни овозможи да ја користиме киносалата, значи, во градот, која што е реновирана со најсовремени услови за прикажување на едни вакви филмови и се надеваме дека посетеноста, како што видовме, освен од постарите кратовчани, видовме една млада публика на училишна возраст и се надеваме дека еден ден некој од нив ќе успее да создаде етнолошки филм. Фестивалот е влезен во програмата на Министерството за култура, а финансиски е поддржан и од општината Кратово.